Жито. Сандвич. Не ми се верува, како можеш да кажеш сандвич? А ти па што се занасаш? Трупотеко една. Ај престанете. Ако продолжи да се карате, значките ќе и прегорат од титкање. Дечки, радостна вест. Кажувај. Изгледа го нашле рабробилот. Каде го нашла? Леле, да спи на татко да е најбољи. Мислам најдобар. А како дозна? По телефон му кажа дека нашле ракета, а него не му се веруваше. Нормално дека нема му се вере. Чишко науме генија. Како се вика генија на македонски? Гени, без е. И после? Иди понатаму. Нема да ви се верува што се случило. Биле двајца крапци, а едниот е оној што тато го апси кога бевме на мисијата роден ден. А зашо тој го апсија? Имам нека многу вредна монета, постари од Александар Македонски. Мислам и од неговото кралство. Уствари, од кога датирала монетата? Мислам дека била од 1 век пред Христа. И Деспин, извини, после ќе ни докажеш, сега имаме представа да даваме. Леле, навистина? Петел од Станко ја даваме, така? Да. Вижте, ние сме готови со плакатот. Супер, ставите го. Филип, како стоиме со карти? Сите се дајани. Сите. Ова малку испадна заинтересирана за чуклета. Драги наши пријатели, нашето театарче има потреба од нови актери. Аудицијата ќе се одржи утре на ова место во исто време. Секој што е заинтересиран ќе треба да научи нешто по свој избор и една песничка. А сега ве молам за еден аплауз за представата Петел од Станко да може да започне. Добар ден, Станко Петелу. Што си се раскукурикал толку многу за време ручек? За време ручек? Колку е часот? Па точно 3 напладне. Еве погледни. Ако де? Што ако, колку е часот? Нека е 3 напладне, нека биде. Нека се знае кога треба да се руча. Не, баш таква работа да ти кажам. Ти си нашиот будилник. И смееш да кукурикаш само тогаш кога сонцето ќе изгрее и за ние да си се разбудиме и да се ги потераме нашите работи. Кој го вели тоа? Јас сум демократски Петел. Можам да кукурикам кога сакам. За ручек, за вечера, па и за ужина ако треба. Па, иако не те разбрав со тоа демократски, ќе ти речам дека навистина немаш право да си играш така со нас, жителите на оваа фарма. Па ниту со добрите луѓе кои не хранат. Слушај ме, гуско една. Јас сум постар од тебе и ќе правам што ми е драго. А ти ако не сакаш да живееш на оваа фарма, оди кај соседите. Оди кај оној прчано Петел. Тој е помлад и можеби тој ќе се прилагоди на твојот бонтон. Не ме разбираш, Станко Петелу. Па тебе и во името ти е дадена задачата. Како тоа? Па ти си Станко, затоа што кога ќе се чуе твоето кукурикање, сите домашни животни треба да се разбудат и да станат на нозе. Разбираш? Станат Станко. Ако де? Сега, кој ќе го слушат моето кукурикање, нека почнат да ручеваат. Од денес јас на фармава воведувам демократски бонтон. Пак ти со тие твои нови зборови, демократски бонтон, од каде си го чул сега тоа? Го прочитав. Каде си прочитал? Во весник. Што се смееш? Што има тука смешно? Кога ти велам прочитав?
Добро, си прочитал. А каде најде весник? Во кокошарникот. Стопанот Панче јајцата ги витка во весник и заборави едно парче. А на тоа парче пишуваше за демократски бонтон. Ајде, објасни ми што ти значи сега тоа. Чекај малку. Еј, што правиш, Петелу? Зошто пак сега кукурикаш? А зошто да не? Па, затоа што е точно 4 часот. Навистина е толку? А што се прави во 4 часот попладне? Во 4 часот? Па, во 4 часот луѓето си се одмараат, ние гуските се пливаме во барата, а ти досега се печеше на сонцено. Ама сега, со овој твој демократски бонтон, не знам што ти стана. Па види да ти објаснам. Демократија ти значи да си правиш што си сакаш, а бонтон ти значи добро однесување, што во мојот случај би се превело вака. Сакам да кукурикам, демократија. Убаво кукурикам, убаво однесување. Ме разбра сега? Па, да ти кажам, право малку ми е нешто сложено, ама си мислам дека погрешно си протолкувал. Сега погрешно сум протолкувал. Така велиш затоа што не разбираш. Кога ќе размислам логично, ако бонтонот е добро однесување, тогаш тоа значи добро да се однесуваш кон другите. Еве, например, кога ќе сретнеш некој постар, да му речеш добар ден. Или ако си во автобус и ако седиш на столче, па кога ќе дојде постар да си станеш. Не, така. Чекај. Станко, што ти текна сега во 5 часот да кукурикаш? 5 часот е сега? Па даде, па 5. Па ако нека е 5. Да те прашам, да не имаш видено жена ми кокошката? Жена ти отиде по детелида со 4 листа. Ау, да бе, за среќа, нели? Не, туку зашто ја болеше стомакот. Аха, да. А знаеш кога ќе се врати? Тоа да ти кажам не знам, ама за ова демократијава... Не ме интересира за демократијата. Некако и мене ми беше така сложено да ти кажам, таа работа дека бркат возрастните луѓе. Туку морам да ти одадам една тајна. Ама на никого да не ја кажеш, важи? Договорено, речено сторено, а не кажувам на никој. Ако кажам, да ми излезат пликој. Ова што кукурикам, кога ќе ми текне, и тие глупостите што ти зборував тоа за демократски бонтон. Што тоа? Јас до душа прочитав за тоа, но не го разбрав. Сето тоа кукурикање, зборување е заради тоа што не знам да гледам на сат. Кокошката жена ми си знае и секогаш кога треба да кукурикам во 4 часот наутро ќе ми рече: Станко, ајде, дојде 4 и јас кукурикам. Сега ми е јасно. Па ти постојано кукурикаш затоа што не знаеш кога ќе дојде 4 часот наутро, така? Така е. Да беше тоа тука кокошката, значи немаше да имам проблем. Ама нешто многу се задржа на ливадата. Па си велам да не задосни, да не ме подсети случајно кој ќе дојде 4 часот. Ќе ме научиш ли ти за саатите или да ја чекам жена ми кокошката? Знаеш како ќе направиме? Кажи ми како. Јас ќе ти кажам како се гледа кога е 12 часот и кога е 4. А кокошката кога ќе дојде, таа нека да научи за другите часови. Се согласуваш така да направиме? Да, баш и срцка гуско е. А како ќе ме научиш да гледам на часовник? Нели треба да помине многу време за да дојде 12 часот? За тоа ти не грижи се. Само затвори ги очите и повторувај по мене. Чириба, чирибу, часовникот да се управува со ум. Чириба, чирибум, часовникот да се управува со ум. За напетелот да му биде добар гласот, нека стане 12 часот.
Повтори. За напетелот да му биде добар гласот, нека стане 12 часот. Ајде, Станко, отвори ги очите. Ај, каде е втората стрелка? Тоа треба да го знаеш. Кога е 12 часот, стрелките се споени една до друга и, како што велат љубителите на времето, во 12 часот тие се бакнуваат. Па тоа е лесно, значи Гуска секоја чест. Се бакнуваат, нема никош да заборави. Дечки, ајде гледај, ќе се видиме утре. Николина, чекај, ако не можеш да си одиш, остани. Имаме нешто интересно да ти кажем. Важи. Куки, можеш да дадеш малку? Кажи, Филип. Абе, Николина е супер, ама не мислиш за тоа се Рабрабуса дека треба да го прашаме Чичко Наум и Чичко Прохор? Да ти кажам за Боре, бе. Ма нема смисла сега да не ја земе со нас. Мислам дека нема да има проблем. Добре, ако мислиш така, али... Ај ќе ја прашаме Деспина. Деспина, можеш малку да дойдеш? Што е, Коки, што треба? Абе, Пина, ја заборев и ја викнав Николина да дојде со нас. Да кажеме некој изненадување, да ја покажем. Мислев на Рабрабусот, па да не биде некој проблем. Не ми се верува. Ама ќе го прашам Чичко Наум за секој случај. Ајде, прашај. Чичко Наум, овде Деспина, прием. Пинче, ти си? Шо правите? Може ли со нас да дојде едно дете од новото мало? Прием. Ако нека дојде. Ама да не кажува на други за нашата тајна, добро? Вам како ви оди со Рабробусот? Добро, Чичо, добро. Прием. Ај, ќе биде поар, ќе биде. Не, денеска Чичко ти Прохор нема да дојде со вас. То брато мој дава денеска конференција за печат таму, што го вратил богатството во музеот, нели? Знаеш за та работа? Оти го викнале на телевизија, ќе каже, да. Одлично, Чичо Наум. Прием. Деспина, прашај го дали може сами ја се бираме емисијата. Чичо, само уште ова. Прием. Може ли сами да ја бираме емисијата? Прием. Или да оставиме на автоматско бирање? Прием. Може, како сакате така. Фала, Чичо, фала. Прием. Ништо, Пинче. Ако. Ајде, да имате среќна мисија. Ќе се испучам сега јас. Ајде, со среќа. Прием. Ти, што вика? Може. И од каде сте го нашли ова комбе ракета? Дечки, можеме сами да си ја бираме емисијата. Да, навистина. Каде сакате да одиме? Некаде каде што нема да ни требаат пушки. Дечки, ама јас не се земав играчка од дома. Нема да ти треба играчка, ако ти затреба, ние имаме вистински пушки. Се шегувате? Не е важно тоа, туку сакате да пробаме една финта? Раде финти ќе правиме, дај да идеме на мисија. Навистина, ама побрзо. Ако не мъка, нека материализира една семејна капричиоза. Затоа што сум гладен како цело семејство. Филип, ај ти кажи идејата. Па да го прашаме компјутерот во што е прва Македонија, па да одиме на тие мисии. Мислам дека ќе бидат побезбедни. Не мора да значи али идејава не ти е лоша. Сите се сложуваме? Може. Јас се сложувам, ама малку не ве разбирам. Што не побезбедно, јас сум за... Океј, стартуваме. Деспина, пиши во компјутерот во што е прва Македонија. Коки, ќе го прашаме сметачот. Мисија, првенција на Македонија. Списокот е голем. Го давам во пишана форма на копилотски екран. Дечки, овде има навистина многу. Деспина, одбери нешто од први век, например. Еве, може ова. Првата христијанка во Европа била македонка. Мисијата се вика Крштевка. А првата жена како се вика, Филип? Ова не го знам. Света Лидија. Пина, кажи ги координатите за мисијата. 1-1-1-3-3-2 1-2-1-2-1-1. Николина, држи се, полетуваме. По пат све ќе ти објасниме.